се викам Тодора Мирчевска. Оваа игра, оваа игра е завор и мене ми ја кажа баба. Силно да фрлат, за да ги детектира дека фрлиле. Добре, да најчесто ја претеруваме линијата си. Пусте по-назад. Вашето колеги ќе лежа. Малку по-назад. Ај. Ма ќе пишува трогур. Ај. Посилно. Идете на која расстојање паднула. 1.6 метри. Сакате ли да пробам? Ајде, поредат. Браво! Еден за... Ајде, шепиш? Ајде, шепиш? Браво, Марти! Колко беше тоа на сеја? Ајде! Тоа се беше... Фелле! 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 Браво! Два! Супер! Настани! Сакам да ме прашам, кој ја смислил оваа игра? Професоре? Да? Кој ја смислил оваа игра? Па вие ние кажавте играта завор и ние ја видовме и само ја направивме да се игра со кинетици. Колку време ви треба за да испрограмирате една ваква игра? Оваа игра или било каква? Ова. Е па оваа отбилика 2-3 дена. Дали може повеќе деца да играат оваа игра? За сега не, меѓутоа во наредните верзии планираме да може да играат 2 или 3 деца заедно. Да фрлат сите заедно во исто време топче. Сакам да прашам дали е тешко да се направи игра? Не е многу тешко. За правење игри треба да знаете пред се многу математика и малку треба да имате уметничка душа да знаете да цртате на компјутер. Меѓутоа пред се треба да се има желба за да се прават игрите, а исто така треба да сакате да играте за да правите игри. Мене оваа игра ми се допаѓа бидејќи учениците се движат и има физичка активност пред компјутер. Фрлањето на топчето, движењето на рацете. Тебе, Мартин, што ти се допаѓа најмногу? Зошто оваа игра тебе ти се допаѓа? Сега не може да фрлаш, а може да се играш. Тоа. Може да мрдаш. Само, нема да го фрлаш. Тоа најмногу. Сега он го крие. Потребни се настрани. Ева, се еден игра. Ајде, играј, Анастасија. Играј, Мило. Играј, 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 играј. Раце горе. Горе рачињата. Оу, браво! Шо прави? Скокни! Скокни! Ајде, Кате, пак скокни! Скокни, Мило! Уу, браво! Ајде, Мартин! Јас? Ти да скокнеш! Чекай, Кате, се ми се сеја! Скокни! Ајде, вежбај малко! Ајде, пак! Мрдај малко! Браво. Ајде, скокни. Браво. Скокни убаво. Вчера. Јас знам. Да, вчера. Вчера. Вчера ја знам.